вице-премиера споменавте дека ќе ги стимулирате младите да останат во Македонија. Првото прашање е на кој начин, дали со плата од 12.000 денари? И второто кратко прашање е кога генерално граѓаните може да очекуваат плата од 500 евра, која ја најавувавте пред изборниот процес? Значи, платата што ќе ја стимулираме никако не е 12.000 денари и јас прецизно кажав дека владата нема да субвенционира плати од 12.000 денари. Минималната плата која што ќе биде субвенционирана од владата е 18.000 денари и таа ќе биде субвенционирана со 20%, тоа се значи 3,6.000 денари, па практично доколку работодавачот даде плата од 14,4.000 денари, тој ќе добие уште дополнителен стимул да платата конечно стане 18.000 денара и секој што ќе даде плата над 18.000 денара ќе биде субвенциониран. Пазете, уште еднаш ќе кажам, на младите луѓе во Република Македонија кои што се високообразовани, денеска првата плата која што им се нуди е околу 25-30.000 денара. Ние тоа нема да го стимулираме. Ние стимулираме да на младите луѓе им се даде плата од 50-40.000 денари и при тоа државата тоа сериозно преку буџетот ќе го стимулира. Практично со оваа мерка, а видовте дека сме детерминирале над 1 милиарда денари или над 15 милиона евра за оваа мерка, сакаме да ја отвориме спиралата за покачување на платите во Република Македонија и тука е одговорот на вашето второ прашање, кога ќе го достигнеме просекот од 500 евра. Денеска просекот е некаде околу 22.000 денари, значи ние сме 8.000 денара далеку од просекот од 30.000 денара и мислиме дека со оваквите мерки во рамките на мандатот на оваа влада од следните 3,5 години ќе го достигнеме просекот од 500 евра. Колков процент очекувате да биде реализацијата на капиталните инвестиции? Секоја година се проектира, меѓутоа на крајот реализацијата беше многу слаба. Значи, владата ќе биде посветена на реализирањето на капиталните инвестиции од две причини. Првата причина е што тоа ги решава проблемите на граѓаните, меѓутоа втората причина е што тоа има директен удел во зголемување на бруто домашниот производ. Значи, специјално ќе се детерминираат состаноци на сите чинители кои што во владата учествуваат во извршувањето на капиталните инвестиции, односно во нивната реализација, и на неделни состаноци ќе ја пратиме динамиката. Све што ќе биде под реализација од 80%, јас лично ќе бидам незадоволен и тој процент го очекувам да биде достигнат. Некој пат има и објективни причини, од преобјавување на тендерски постапки, од неисполнување на одредени обврски на компании, меѓутоа јас очекувам над 80%. Опозицијата реагираше неколку пати дека овој буџет е креиран на нереална основа, а дека проекцијата за економски раст од 3,2% е превисок, односно прецената. Според вас, коментар на ова нивна реакција и дали е возможно да се достигне тој економски раст? Јас сум длабоко убеден дека економскиот раст е добро проектиран, дека ќе се постигне 3,2% зголемување на бруто домашниот производ. Јас очекувам таа бројка да биде и поголема и верувајте, во оваа држава веројатно ќе беше уште поголема да не ни се случеше 26 април, каде што знаете каква криза преживувавме и тоа се одрази во зголемувањето или стагнацијата на бруто домашниот производ оваа година. Можеме да зборуваме во детали повеќе, но јас ценам дека буџетот е исклучително реален и во делот на приходната, и во делот на расходната страна, и тој ќе обезбеди минимум 3,2% изголемување на бруто домашниот производ. Има измена во агенцијата, во работењето на Агенција за странски инвестиции, дека ќе се финансираат и компании кои што нема да инвестираат во тир зоните, туку и надвор од нив. За каква финансиска поддршка, со како ќе се поддржат финансиски овие фирми? Значи, разлика нема да се прави дали компаниите кои што ќе бидат поддржани се надвор или во индустријските, технолошките индустријски развојни зони. Во технолошко-индустријските развојни зони единствен бенефит дополнителен ќе биде што се тие безцаринска зона и ништо повеќе. Додека сите останати критериуми за поддршка на компаниите ќе бидат без разлика дали се во или надвор од овие зони. Ево, јас ќе ви кажам само еден пример. Доколку некоја солидна компанија од Република Македонија сака да направи нов погон, Greenfield, или да зголеми производство, дали ние со сила мораме да го натераме да оди во технолошко-индустријска развојна зона, кога неговиот комплекс му представува технолошка целина. Така да, од таа причина, ние ќе ги поддржиме и тие што се во зоните и тие што се надвор од зоните. Ќе се задржам кај Агенцијата за странски инвестиции. Буџетот за 2018 на Агенцијата е 2,5 пати помал од годинава.
Тука се предпоставуваме скратени парите за реклами, меѓутоа тука се економските промотори. Ќе останат во агенцијата, агенцијата има исто така и задача да го промовира извозот. Ќе има тука мерки дополнително? Видете, ние како Република Македонија, уште повеќе од големите држави, не можеме да испаѓаме од дурнекот на меѓународните позитивни пракси. Секаде позитивна пракса во светот е да економските промотори се во делот на амбасадите како економски аташеа. Тоа не значи дека ние нема да имаме кој да ја промовира македонската економија или како атрактивна дестинација, без разлика дали ќе ја промовира како атрактивна дестинација за инвестиции или да ги продава македонските производи. Тоа треба да биде во рамките на амбасадите, односно во рамките на Министерството за надворешни работи. Со министерот Димитров ја веќе направивме стратегија како ќе избереме први 20 економски аташеа од Република Македонија и ќе бидат испратени во најатрактивните места кои што се атрактивни за економијата на Република Македонија, но тука сакам да подвлечам дека тие економски аташеа мора да работат две работи. Не само да привлекуваат странски инвестиции во кои што ќе ветуваат ефтина работна рака. Ние од тоа како држава немаме многу. Него тие пред се треба да го научат македонското стопанство и затоа сите тие ќе поминат една обука од 2 месеца во Република Македонија откако ќе бидат избрани, а конкурсот ќе испадне наредните денови, ќе го поминат целокупното македонско стопанство. Кога ќе одат во светот, пред се да знаат што можат да продадат од Македонија, тие треба да бидат комерцијалисти на македонската економија во светот и второстепено или подеднакво важно е да привлечат странски инвестиции во Република Македонија, но да привлечат такви странски инвестиции кои што ќе можат да соработуваат со македонската економија, а тие пред се мора да ја познаваат македонската економија и затоа ќе поминат низ таа обука. Сакам само да ви кажам еден податок. Знаете ли денеска колку сите странски инвеститори во Република Македонија, тие се 19 активни, иако во јавноста се создаде еден впечаток дека има странски инвеститори многу, бидејќи за секој од нив по 5 пати се сечеше лента, еднаш кога идеа да потпишат договор, па еднаш кога ставаа камен темелник, па еднаш кога ставаа втор темелник, па еднаш кога примиле 5 души, па втор пат кога примиле уште 100 души и така натаму, и затоа се создаде во македонската јавност печаток дека има многу странски инвестиции, има 19 фабрики што не се негативни, напротив, тие се позитивни, меѓутоа сите тие со македонската економија или купуваат од македонската економија помалку од 1%. Знаете што купуваат? Вода, храна, обезбедување, струја. Па дали ние на тоа треба да се сведем? И затоа, економските аташеа кои што треба да одат во светот, прво треба да ја знаат македонската економија, треба да знаат што произведува Македонија и треба такви странски инвеститори да привлечат кои што ќе може да соработуваат со македонската економија. Значи, ќе бидат повлечени ние 35-6 промотори, што ако има нови кои што ќе бидат аташеа? Значи, тие нема да бидат повлечени, тие веќе и се повлечени, значи, нив имаше поминат мандатот, они последниот месец во јуни беа испратени на службено патување, така да во моментов и нема промотори и ќе бидат детерминирани нови, а парите во буџетот на Агенцијата за странски инвестиции се намалени само во делот на непродуктивните трошења, тоа се тие 91% намалени непродуктивни трошења на роучоа, реклами, шетање. Не знам дали имате вие чувство колку пари на тоа е потрошено. Не, реклама се, ни CNN и BBC воопшто. CNN и BBC не, ама има други начини на рекламирање кои што се детерминирани и се многу по-успешни и се многу по-таргетирани. Со многу помалце средства да се постигне истиот ефект. Ова е надвор од темата. Повторно уште еднаш да објасните за тој државен албански ансамбл. Има во медиумите дека 800.000 евра ќе биде поддржан. Дали има средства во идната година во буџетот за тоа? Значи, јас сум денеска на располагање да објаснам за економските политики. Се надевам дека нема да ми замерите ако ви кажам дека немам капацитет да покривам и култура и сите останати значи области. Затоа ќе има други пресконференции од другите министри кои што ќе ви објаснат за таа тема. Практично не сакам да погрешам нешто и да ви кажам нешто што не знам.